Radiovizija vi go predstavuva Noken Express na kanal 77. Znači stop. Ova je vo ova decenija na evropskiот континент прва победа на владеачки автократски режим. И затоа нема и континентална и регионална важност. Значи, во овој бран на еден автократски популизам кој го зафати светот, а Европа секако, ова е прв пат де факто, затоа што Македонија во таа приказна влезе релативно порано од многу други држави, ова е прва најава дека тој тип на недемократски, автократски, популистички режими може да бидат поразени на избори. Затоа предизвика овие избори голем интерес. Голем интерес. А бидејќи таа инвестиција што се направи во Македонија во последните 2-3 години вроди со плод. Сите беа шокирани, бидејќи како што знаете, дека предпоставките беа дека ќе биде резултат од вага, на крај испадна многу непријатен за власт. Што е експеримент? Им успеа на тие кои што го менеджира? Па не сум сигурен дали е експеримент, бидејќи јас се учествувам во тоа, не чувствувам дека некој ме експериментира со години сум во тоа. Се виде едно големо дигање на една граѓанска енергија. Значи, тоа е првата важност. Втората важност, видите, прв пат на Европска Унија и на Западот му се случува, на Западниот Балкан, да една голема немнозинска етничка заедница гласа за партија која не представува незината етничка заедница. Што не се случило? Noken Express на канал 77.